На иницијатива на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, а во соработка со Истражувачкото друштво Урсус Пелиас од Скопје, се снимаше една документарна емисија која што имаше за цел прикажување или промовирање на резултатите од научното истражување на хидрогеолошките карактеристики на изворската пештера Слатински извор. Истражувањето се спроведе повеќе од 5 години. Континуирано беа следени хидрохимиските карактеристики на таа изворска пештера, беа анализирани микрорелефните форми и релефните форми воопшто во самиот пештерски систем. Во рамките на пештерата беше поставен инструмент за прв пат во нашата земја, кој што мереше температура, спроводливост на вода и ниво на воден столб. И на тој начин успеавме да заклучиме како функционира еден карстен систем, да утврдиме каков е квалитетот на водата од тој карстен систем и како функционира, односно каква е динамиката на растворените материи из карстниот систем. Секако на крај, истражувањето подразбираше и преземање на практични вредности, односно извршивме зонирање со точки на ранливост. Конкретно утврдени се можните точки на ранливост на карстниот извор и утврдено е дека водата за пиење, водата од изворот е соодветна за пиење и за консумирање. Карстот е многу комплициран во поглед на истражување, бидејќи се разликуваат сите останати хидрогеолошки формации и токму поради тоа бара соодветни и различни методи од другите формации. Методите што ги применивме се однесуваат само за овој карстен систем. Тоа значи дека истите методи може да се применат и на други карстни системи, меѓутоа не значи дека истите резултати ќе се добијат. Кај нас беше добро тоа што со сите спроведени методи добивме едни исти резултати и кои се конкретните резултати. Утврдивме од каде е потеклото на вода по Слатинскиот извор, утврдивме како функционира карстниот систем после врнежите, за време на интензивни врнежи, односно за време на поплавен бран, утврдивме потеклото на водата, утврдивме од каде е прихранувањето и кои се точки ранливи за самиот извор. Македонија е на високото ниво во поглед на тоа што 10% од нашата територија е покриена со карст. 40% од нашите населби се водоснабдуваат со карстни извори и тоа доволно говори колко е значењето за карстот и карстните води за испитување. Значи, наше истражување се однесуваше, како што реков, на мал карстен извор и се потврди соодветно дека имаме доволна квалитетна вода за пиење. Во нашиот случај се потврди дека водата е плитка, дека брзината на движењето на подземните води е многу брзо. Меѓутоа, останатиот простор, по широкиот простор околу пештерата Слатински извор, до сегашните наши анализи покажува дека станува збор за така наречен контактен карст, односно дека потеклото на водата од површинските текови од некарбонатно потекло, на контактот со карбонатните карпи понира, се движи низ карбонатните маси и во најголем дел ги снабдува големите карстни извори. Тоа е оно што се однесува од левата долинска страна на реката Треска. Од десната страна на реката Треска, на масивот Јакупица, секако дека тука имаме различни начини на прихранување карстниот издан, меѓутоа за сето тоа треба да се направат дополнителни истражувања. Она што можам да говорам е карстот. Досег имаме соодветна вода за пиење според светските стандарди. Денеска убава прилика да представиме едно остварување на Универзитетот Гоце Делчев во Штип во делот на медиумите, односно Универзитетска телевизија, во својата определба да прави универзитетска програма која се однесува на истражувањето и на образованието и на науката. Веќе почна со своите активности на научно-популарни филмови, да кажем, и некои настани кои се случуваат во делот на науката и истражувањето. Токму овој филм е првиот филм од оваа едиција која натаму ќе следи сигурно во другите факултети кои се наоѓаат во рамките на универзитетот кои се занимаваат со истражување повеќе во делот на применети истражувања, во делот на природните истражувања, природните науки или применетите науки, земјоделските науки. Така да мислам дека ќе имате убава можност за понатаму да бидете присутни на повеќе настани кои ќе зборуваат за она што универзитетот го работи во делот на образованието, истражувањето и науката. И мислам дека ќе имате денеска добро видување на она што го правиме. И мислам дека направивме стварно добар филм кој се однесува на проблемот кој колешката Билјана Гичевска го зборуваше, а тоа е делот на водоснабдувањето на населението и она што значи геолошка структура и делот на карстот кој се наоѓа во Република Македонија како едно од главните акфери или колектори, да кажем, на води за пиење во Република Македонија. Македонија во поглед на она што го работи Универзитетот Гоце Делчев во Штип како единствена установа која занимава со проблемот на природните ресурси во државата, го прави на исклучителен начин тоа, во поглед на тоа дали станува збор за природни ресурси кои се за потребите на граѓаните во делот на водоснабдувањето нивно или во делот, да кажеме, на она што значи искористување на минералните сировини. Значи, во делот на водоснабдувањето на градовите и на населението како приоритетна задача на било која организирано општество, македонските појави, да кажеме, или водни ресурси се исклучително добро истражени
и на високо ниво. И слободно може да ви кажам дека се едни од по-квалитетните води за пиење во Европа. Ние, ја слободно ќе ви кажам дека сите населени места во Република Македонија пијат од водоводите и нигден немате водовод кој што не употреби за пиење. Тоа е добар показател и доволен елемент дека она што се наоѓа во животната средина во Република Македонија од аспект на заштита на природното, на природните ресурси, пред се водите за пиење во исклучително добра кондиција и не треба да стравуваме од поглед на тоа дека нема да имаме квалитетна вода за пиење. А треба ли да стравуваме дека ќе нема? Она што Македонија како територија со своите 20.000 квадратни километри го располага, не треба да стравуваме. Мислам дека со својот потенцијал и својата литолошка структура и геолошки склоп во основа гарантира квалитетно водоснабдување на граѓаните и не треба граѓаните да се плашат од тоа дека нема да имаат вода за пиење во доволна количина, она што го има сет нормален свет во Европа. Кои климатските промени ќе влијаат според вас? Климатските промени се не се локална појава, тие се феномен кој се однесува во глобалниот, да кажеме, еволутивен развој на планетата. Во некои делови тие ќе бидат малце поизразени, во некои делови ќе бидат малце послабо изразени. Меѓутоа, слободно ќе ви кажам дека модел на климатски промени кој на кој би се нашла Македонија, баш одредени делови на Македонија со своја територија која е исклучително мала, немај да имате впечаток дека тоа ќе биде бог знае колку добро предвидлив модел на она што се случува во климата во наредниот период. Јас само може да ви кажам дека промените во климата не се привилегија само за времето во кое живееме. Тие се случувале во минатото, имаме записи во геологијата во тоа дека се случувало во минатото. Температурата имаме во минатото, намалување на температурата, имаме периоди, да кажеме, на исклучително намалување на температурата, поголемо зголемување на температурата како последица во одредени геолошки феномени. По сето тоа, сега што се случува во делот на влијањето на човекот во климатските промени е феномен кој се истражува и кој се прават најразлични модели. Реков, колку тоа ќе влие на територијата на Македонија, не верувам дека ќе најдете некој што тоа прецени го каже во некој модел на еволуција на целокупната планета. Реков, премала територија сме. Можеби во одреден период ќе биде малце повеќе погодени, во некој период малце помалку погодени во сета таа работа, меѓутоа во секој случај сакам да ви кажам дека тука има доста контроверзии и доста различни мислувања во науката во поглед на тоа што ни се случува на планетата во овој момент.